Во рамки на своето традиционално предновогодишно патување, Дедо Мраз денес дојде на гости кај децата од детската градинка Младост во објектите Стара градинка и Спортски центар. Нестрпливо го очекуваа за да го пречекаат со новогодишни песнички и стихотворби посветени на него. Гледате и самите, децата се многу весели, продолжуваме со Дедо Мраз во секој објект, од тука, значи, ќе одат Дедо Мраз и сликарот и во Џепчиште, во Селце, во Речица, во свите наши објекти или па во центрите за ран детски развој, каде на свите дечиња ќе им подари поклончиња. Они ќе му кажуваат песничиња и све што учеле за цела година и што се припремале за Дедо Мраз. А како најново можеме да кажеме дека во нашата градинка очекуваме во 2019 нов објект, бидејќи веќе завршивме со проектот, све е предадено во Министерство за труд и социјална политика и очекуваме да ни одговорат позитивно. Весели и со голема насмевка во исчекување на новогодишно пакетче, децата од Стара градинка со песна му посакаа добре дојде на дедото со бела брада. Распеано и весело беше и во објектот Спортски центар. Дедо Мраз и на овие дечиња им подари новогодишни пакетчиња. Низ весела детска смеа на старецот со бела брада му пееа песнички што ги учеле токму за оваа пригода. Пакетчиња со слатки и играчки, тоа се најчестите подароци кои најмладите ги посакуваат од Дедо Мраз. Играчка со патроне, шапе. Кола на далинско. Нова година сакам кукла. Јас сакам тротинет. Јас сакам новогодишна книга од Дедо Мраз. Сакам ја кујна. Јас сакам кукла. Јас сакам воз. Куќа, тутлата, нешто. Пике. Тупан. Барбике. Јас сакам да ми донесе со моето маче мајка. Принцеза. Едно количе, две количиња, едно човече, едно облека што га немам. Кукла. И денешните средби завршија со заеднички фотографии со Дедо Мраз под накитената новогодишна елка.